Денеска православната црква ги празнува Светиот Партени епископ Лампсакиски, преподобниот Лука Елацки и преподобната Мастридија. Светиот Партени епископ Лампсакиски, син на некој дјакон од градот Мелитопол, уште како дете добро ги паметал зборовите на Евангелието и се трудел да ги исполни. Се населил покрај едно езеро каде што ловел риби, ги продавал и им ги делел на сиромасите. По Божја промисла бил избран за епископ Лампсакиски. Го исчистил градот од незнабоштвото, храмовите и долопоклонички ги затворил, многу цркви изградил и го утврдил благочестието. Со молитва лекувал секаква болест, а особено бил силен над лошите духови. Еднаш кога сакал да го изгони лошиот дух од некој безумен човек, лошиот дух го молел да не го изгонува. Јас ке ти дадам друг човек во кого можеш да влезеш и во него да престојуваш, му рекол светиот Партени. Лошиот дух запрашал, ко е тој човек? Јас сум тој човек, му одговорил светителот. Влези и престојувај во мене. Слушнувајќи го тоа, лошиот дух побегнал како со оган опечен викајки. Како би можел јас да влезам во Божји дом? Долго поживеал светиот Партени и на дело ја покажал својата обилна љубов кон Бога и кон луѓето. Се преселил во вечниот покој, Христов, во четвртиот век. Te
Преподобниот Лука Елацки, родуме од Касторија, уште како дете никогаш не сакал да вкуси месо. Животот го поминувал во чистота и во молитва. Еднаш отишол со житно семе на нива да сее. Но по патот им го раздал на сиромасите поголемиот дел од семето, а помалиот дел што му преостанал го посеал. Даде Бог да од тоа малку семе се собрало поголем род од колку порано од сето семе. Потоа светиот Лука избегал од својата мајка вдовица во манастир. Ожалостената мајка усердно му се молела на Бога да ја каже тајната каде се наоѓа нејзиниот син. И Бог ја услишал молитвата на мајката. Игуменот на тој манастир сонувал три ноќи поред дека некоја жена го напаѓа остро што и го зел синот единец. Тогаш игуменот му наредил на Лука веднаш да замине кај својата мајка. Лука отишол, се видел со мајка си, но пак се оддалечил од неа сега неповратно. Се испостувал на така наречената Јованова гора. Ноќе му се молел на Бога, а дење работел во бавчата и на нивите. Не заради себе, туку заради сиромасите и заради посетителите. Тој пак се хранел само со јачменов леп. Бог го надарил со дар на чудотворство. Се упокоил мирно во 946 година. Од неговите мошти, од време на време, истекува миро. Преподобната Мастридија живеела во Ерусалим и строго се подвизувала. Некој млад човек се загледал во неа и почнал да ѝ досадува. Да би се спасила и себе и тој млад човек од гревот, светата Мастридија зела во една кошница малку наводенет граф и се оддалечила в пустина. Во пустината поминала 17 години. И за сето тоа време, по силата Божја, ниту и снемало граф, ниту фустанот и оветвел. Се упокоила мирно околу 580 година. Достојно ест Јаково истину, блажити тја Богородицу, присно блаженую и пре Yeah.